Преостанува уште еден месец до истекот на шесте месеци во кои кредитите на граѓаните беа ставени во мирување, односно не се плаќаа месечните рати поради COVID-19 кризата. Меѓутоа, ако новата влада не утврди некаков нов пакет мерки, од 1 октомври ќе започнат да се пресметуваат месечните рати со зголемена камата, кои граѓаните, кредитокорисници, ќе мора да ги враќаат од своите приходи по основ на плата. Поедини економисти сѐ уште не веруваат дека граѓаните се спремни за кредитното оптоварување и советуваат дополнителни шест месеци пролонгирање. Луѓето сѐ уште не се спремни да продолжат да ги отплаќаат кредитите, бидејќи сѐ уште се финансиски неспособни од ковид кризата. Бројките велат дека од почетокот на годината 16.800 работници останаа без работа, а тоа секако влијае и врз нивната економска моќ. Дури 70% од граѓаните кои имаат кредити во банките во март решија плаќањето да го одложат за шест месеци, а само 30% продолжија со отплатата на ратите.